Почитувани, добар ден, добре дојдовте во емисијата Очи во очи на телевизија 24, со мене Исо Мухич, оние кои не следевте, со кои бевме заедно и во емисијата во ТЕК, знаете дека една од темите се однесуваше на локалната самоуправа. Тоа е на некој начин и денешната тема, но од еден поинаков аспект. Ако дискутиравме предходно околу економскиот аспект, односно капацитетот, способноста на општините да менаджираат, да ги менаджираат состојбите, особено во услови во кои се сериозно заглавени, потонати во долгови и уште да развиваат нови капитални проекти со владината и финансиска инекција од унгарскиот кредит во вредност од 250 милиони евра. Сега е од политички аспект, а можеме да го обединиме и она што го дискутиравме денеска, за што зборувам. Од политички аспект, значи, имаме тема околу локалната самоуправа и токму капацитетот и способноста или состојбите на локалната самоуправа. Особено ова за што ќе дискутираме и велам во поширок политички контекст, а се однесува на локалната самоуправа. Повод се всушност три општини, имено откако поранешниците, сега веќе поранешните градоначалници на општините Сара и Аеродром и Гостивар, односно Блерим Беджети, Тимчо Муцунски и Арбен Таравари, седнаа во нови фотели, пратеничка Беджети, Таравари министер за здравство, а Муцунски министер за надворешни работи. Нивните општини добија ВД, вршител на должноста на градоначалничките места, со што всушност до декември, според актуелниот закон за локална самоуправа, би им истекол 6-месечниот мандат, што значи дека би требало да се оди на, во овие три општини на вонредни локални избори за градоначалници на, како што кажав, значи Сарај, Гостивар и Аеродром. При што новите градоначалници кои би биле избрани би имале мандат само до наредните редовни локални избори, односно до октомври следната година. Токму затоа пак ВМРО-ДПМНЕ вреди, знам, предложија измени на Законот за локална самоуправа кои треба да се гласа утре, а со кои измените предвидуваат продолжување на ВД градоначалниците на овие три општини, Сарај, Аеродром и Гостивар, до редовните локални избори, односно октомври в година. Интересно е што ДУИ за утре по се изгледа ке ги подржи измените. Ова дотолку повеќе затоа што за да поминат овие измени потребно е двотретинско мнозинство, но и Бадинтерово мнозинство и дотолку повеќе еве ако ДУИ ги подржи, сосема известно и да се има двотретинско мнозинство, па во тој контекст е и оној политички момент, ќе имали двотретинско мнозинство за ЕТЗЛС, за пократка и почитка да биде темата, за измените на Законот за локална самоуправа, ќе обезбедили власта и всушност ете утре тоа и ќе го знаеме, ќе биде појасно со други зборови дали, доколку ги обезбеди, доколку го обезбеди двотретинското мнозинство, дали ќе се продолжи мандатот на ВД градоначалниците до редовните избори, октомври следната година, или пак ќе се организираат предвремени локални избори во општините Аеродром, Гостивар и Сарај. И сето ова, значи, колку во тој политички контекст, како функционира распоредот на силите, ќе имали двотретинско мнозинство, имали известни договори во сето тоа дополнителни, во политичка смисла, така и од друга страна, токму повторно околу она функционалност и компетентност на општините, она што го зборувавме во таа економска смисла во рамки на првата тема во емисијата во ТЕК, тоа е што, значи, со доколку поминат овие измени, ВД градоначалниците на овие три општини ќе останат. Тие се
едва и 2-3 месеци на оваа функција назначени и тие се тие тогаш кои ќе требаат да менаджираат барем за овие три општини со парите, односно доколку ги добијат, може да бидат потенцијални кандидати за соодветни проекти за она што треба да се нуди, за она што треба владата да го даде за подршка на одредени проекти во инфраструктурата. Така да еве, тука е на сцена, значи, токму и нивната подготвеност, компетентност да како понудат соодветен проект, така и да го спроведат. Или пак, доколку не е така, доколку не поминат овие измени, да се оди на избори до крајот на годината, па потоа нови градоначалници кои, да речеме, евентуално одобрените проекти би требало да ги спроведат и така натаму. Значи, еден комплекс од ете политичко, економско, технички прашања, сето тоа на некој начин го содржи оваа тема, како од аспект на директно владата и собранието, па се до состојбите во општините. Ете, имајќи предвид дека утре се гласат измените за локална самоуправа, денеска на некој начин еве го ја посветуваме дискусијата токму на ова прашање на состојбите, секако ставајќи го контекстот и на оној политички момент кој утре треба да се случи и кој ќе покаже на некој начин и одреден распоред на силите или и подготвеноста на за соработка, особено за вакви чувствителни теми. 6091924925 се добро познатите телефонски броеви. Доколку го имаме првиот гледач, добар ден, можеме да почнеме со емисијата очи во очи. Повелете, добар ден. Добар ден, ако го се слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Дали сум јас? Да, вие сте, добар ден, добре дојдовте, еве со вас, ја отворам емисијата, повелете. Конечно, после две недели, благодарам. Е, се радувам, повелете. А да ви кажам, нема никакво значење овој закон според мене. Граѓаните со ова ништо нема да добијат. Дали ќе има или ќе нема избори, ама баш ништо. Овој закон може само да добијат партиите што се таму во општините на власт, кои до сега вршат функцијата, да може да исперат повеќе пари од оние што ќе ги добијат од Унгарија. Тоа е моето мислење. И така е. Сега во МРС за секира трошоци ќе се правеле. Па трошоци, па тие имаат колку трошоци, нивните жиросметки и на палатата, и на партијата, знаеме како функционираат, колку време се блокирани. Веројатно и за таму им треба пари. Па сега господинот Мицковски толку се зажели, дали ќе има градоначалници нови или оние веде ќе продолжат, дали ќе им даде пари на општините на која има повеќе програм. Па никоа, во предходната емисија кажате дека сите се во минус. Нели овече кои функционираат? Так. Кои се профатибилни, тие ќе добијат пари. А во нашата држава ни една општина не функционира според закони и правила. А изошто им се тоа што тие пари да им ги дава на заем? Тие пари се даваат на оние што ќе трчаат по куќите и да кажуваат гласајте за овој, гласајте за оној. Ете на тие. Значи, ќе убедуваме луѓе со пари за кого да гласаат. А се знае за кого, тој што ќе им ги даја парите. Со камења, со дрвје, со навреди, со омаловажување збореа по ранешниот премиер Заев. Зошто им даде на општините пари? А сега тие уште не седнаа на случињата на власт, тие уште пред изборијето го ветија тоа, дека ќе даваат пари на општините. Значи, како луѓе може да го лижат тоа што го плукнале? Не знам каква душа имаат едноставно. Дали имаат образ, дали имаат лице. Нашите политичари веројатно се без... Благодарам те, да, истече времето, ве поздравувам до слушање. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете, дали се слушаме? Дали, добар ден, поздрав, се слушаме, да, повелете. Поздрав до тебе, до цела екипа. Благодарам, поздрав до вас, еве исто. Сите слушатели, гледачи што се јавуваат, што се јавуваат во текот на денот. Е, убаво од вас, да, сите сме заедно. Само здраве да имаме, па за некоја година ќе се оправиме. Значи, и понатаму ќе продолжи да игра
циркусот Медрано, ти кажав ја, едно време, се сеќав. Се сеќавам како Медрано. Да не знам. Ова е само циркус што го прават. Знаеме дека мнозинство ќе има и ќе гласа и туи, а компензација нешто ќе си прават, тие се знаат. Што ќе добе, убо каже госпожата пред мене. Ништо нема да се добие со ова. Само нервози ќе се створи на народот појќе. Верувај, од Сабајле бе физле за некој работи ги бркав. Толку чекање, толку нервози за градски собраќе не сум доживел во овие 64 години кога же. И сакаме да се оправиме. Некој ќе ме критикува како господинот од Студена бара, од Кучевичка бара, што викам Словенија, Словенија. Па да беше Словенецот, немаше да дозволи вако хаос да биде во Скопје. Тоа чудо. А и во Кучевичка бара нема да дозволи 50 години проблемот го имат. Никако да се опре. Него да го ставиме, господина нека ме критикува. Тешко ние, само закон, дисциплина да има ова наша Македонија ќе се оправиме. Иначе вака ништо не правиме исто. Само ќе се носа закони како им одговара. Не знам, човек револтиран, нервозен сум. Само треба нови луѓе од страна, 10 словенци, 10 години да не оправат. Верувајте, не го зборам напразнова. Пак ќе кажа, македонштината нема да ни ја земе никој, јазикот никој нема да ни ја земе. Иначе вака ништо не правиме со овие политичари. Бидеме Благодарам ви, поздравувам и јас. И град Скопје може да аплицира на конкурсот со соодветни проекти. Е, тука немаме промена на градоначалникот, односно градоначалничката. Останува до локалните избори в година, како и останатите, само за овие три кои ги спомнав, токму и заради нив е утрешното гласање. На измените на законот за локална самоуправа, но, како што кажавте, ете, овие состојби во градскиот собраќај, доколку има некој интересен проект и доколку помине, може би ќе се поправат состојбите во и во рамки на град Скопје. Повелете, добар ден. Добар ден, Лис. Е, поздрав до вас, повелете. Како сте, добри? Добро, благодарам. Како сте ми вие? Еве, сега така. Аха. Значи, мнозинство ќе има, бидејќи. Аха. ВМРО, без други, не има мнозинство и веќе речат секој ден. Така. Тоа е само за крадање пари. Тие пари ќе дадат другар во од Мажарска, другаму ќе взима камати на надгравијаните македонци, кои се борат против них жестоко, оки се богати во Мажарска, ние од дека ќе викаме нема пензии, нема учебници, нема ова, нема ова. Дали Митковски мисли дека ова ќе му пройде? Не е. Веќе граѓаните на нашата земја, Македонија се свестени. Ово што им го дадува бакшиш, 58 пратеника, них пат повеќе нема се деси, бидејќи. Е, пак кажа, а Горовски дојде и су мобилен оператор во Македонија. Тоа се милиарди, друже мои, тоа се милиарди за него. А ако Митко не слуша, ќе го викнат во штабот во Будимпешта. Ќе го кажат, пријазно те нема и толку. Некој се слеќе, ама некој не. Значи, па ги кажа, зашто да се дадат пари на градоначалници? Па не ли ги бива да бидат градоначалници, да работат честно, да производат за общината, да има канализации, да има вода? А тоа не е во реду. Е, он сега тоа го прави за нивните, за кисела вода, аеродром и така на само не зборам, ама тоа ќе му суди од глава. Тоа не е да би веќе така, граѓаните веќе гледат што работи тој и баженак му одавно од Сараево. Тоа е веќе плячка на овој народ. Ама ќе се свеста сите. Бидем поздрави, живи здрави. Благодарам ве, поздравувам и јас. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Здраво. Здраво, повелете, да ве слушам. Па, вака... Аха. Значи, ванредни избори треба да имаат. Па, тусто... Во овие три општини, знаете за што збори? Да. Јас сум сигурен за овие другите две. Аха. Мало аморген тамо се овие браќава поружје.
teška deka kao tamo ke istera nešto sila, ali u aerodrom bi siguran deka Левица ќе биде градоначалник на аеродром. После овие сите работи што се што ги направи овие за непуни 100 дена како власт, биди сигурен дека е со еден куп револтирани патриоти, значи сум разговарал, разочарани се да нема и каде дури и сакат да се приклучат кон таа партија. У аеродром ќе биде дрмор. СДСС веќе си го кажа своето до сега што го направиа. А ДПМ, ја ќе кажев М, не заслужуваат ни М од Македонија они. Они преби ги направил ДП Бугарија, Бугарска М е. Значи, они ќе изгубат катастрофално на тие избори. И тоа ќе биде мерило за наредните избори за локална самоуправа сега што идат до година, малку да се подразмислат и малку да почнат срцињата да им лупаат малку побргу, па што ви каже Данела и рачињата у медот толку да не ги брцаат, бидејќи ако пробаат да брцаат у медот, на следните локални избори дамбетер ќе изгубат. Значи, нека се спремаат дека Левица ќе им покаже кој е главен у државата, дека тотално ги... Да, ви благодарам, ви поздравувам. Прашањето е дали, мислам, локални избори секако ќе има во октомври идната година, но прашањето е дали веде градоначалниците ќе останат до локалните избори следната година. Тоа би бил случај доколку утре се изгласаат измените на законот за локална самоуправа, односно се обезбеди двотретинско мнозинство и Бадентерово, како што кажав, мнозинство. Или пак, ако не се случи тоа, ќе се одржат вонредни локални избори во трите општини Аеродром Сарај и Гостивар до крајот на годината. И во тој случај избраните градоначалници би имале новите, нели, кои не би биле веде, би имале мандат до одржувањето на редовните локални избори октомври следната година. Ете, тоа е ситуацијата. Помеѓу другите аргументи на ВМРО-ДПМ не вреди и знам, кои ги предлагаат предлагачи на измените на закон за локална самоуправа е и да се заштедат и пари и ресурси со евентуалните вонредни избори до крајот на годината и затоа ги предлагаат овие измени на Законот за локална самоуправа. Добар ден, поверете. Добар ден, почитувани сум. Почит до вас, поверете. Поздрав до телевизијата. Исто така, да, поверете. Па, ние вака, како дискутанти, правиме некоја, како да наречам, почетничка грешка. Прво не разбираме дека властите се поделени. Значи, извршна, законодавна, судска, так. Но локалната е четврта власт. Како посебна се смета. Медиумите ги сметаат за седма власт, сега не знам зошто за седма, али... Так. Но посебна секако, да, одделна. Да, одделна власт е, така. Так. Меѓутоа, англичаните што го викаат mindset, или ние на македонски, како да го преведам, матрица на размислување. Ние имаме некоја оставштина од удбашките времења, а бе, тој што ќе види шеф на партијата, на Савет комуниста, а бе, тој ќе види извршна и законодавна и судска и локална и медиумска, а бе, секаква власт ќе види. И ние така мислиме, кој ќе клајме премиер, а бе, тој се, и ќе ора, и ќе копа, и ќе сади, и ќе жне, и не знам, патишта ќе прави, чешми ќе пушта, не знам, канализација ќе поправал, не знам што ќе правил, автобуси ќе возел, ќе купал. Значи, поделени се работите. Ние уште не... Тоа е знак на демократска незрелост. И друг симптом на недемократска незрелост е не можат некои да се помират со поразот на осмивај. Тоа е исто како некој се боксува со Майк Тајсон, и сега Майк Тајсон го патосирал, и сега овој патосираниот му вика, е, аве, не ти чинеше аперкартот, не ти чинеше крошето, така прават и овие што изгубија на изборите. Абе, но ВМРО не му чинеше, ама... абе, не му чинеше, ве посла на избори.
Е, сега друг начин е пак на избори да победат. Или пак да предизвикаат нови избори. А нови избори се предизвикуват, ако имате добри рейтинзи и добри протести. Јас ни едно од тие двете не гледам. Благодарам, почитувани. Ми благодарам и јас ве поздравувам до слушање. Добар ден, повелете. Добар ден, почитуван господине Исо. Поздрав, почит до вас, повелете. Еве, поздрав од Офтина Цашка, Центарот на Република Македонија, јас сум Ѓоко. Така, да, ве препознав, да. Дај вас знае што е, се слушнаме. Се знаеме, генерално, постојано сме. Гледам дека си ти добар и јас сум добар, па другото ќе направиме напор нешто да кажеме, што ќе кажеме не е битно. Ма, интересен говорник пред мене, некој знае ли, некој не знае ли, за, а он се изне да знае, гледаш дека... Знае дека била извршна судска власт, а па другите не знае. Господине, кажуј си ти за тебе, не кажуј другите дали знаат или не знаат. Има тема тука и јас ќе се патам за тема сега. Двотретинско мнозинство, како да ти кажам, господин Исо, дали ќе има двотретинско мнозинство? Нели немаше двотретинско мнозинство за... Нели треба да има за да нема избори, така ли е? Така, да. Но и што мислите дека ни треба, што е по-добро да има предвремени избори во овие три општини? По-добро е да нема избори за пред една година да не се оди. Тоа е моето видување. Така, да, една година во принцип, 10 месеци. Немаше двотретинско оваа влада што вика овој Тајсон, владата на Тајсон, пример, што го коутира другите, аве господине. Тајсон го нокаутирал, и па Тајсон ја нашол неговата сопруга со друг, па не го нокаутирал. Извинете, вака на изразот. Само да му кажам уште, да кажам уште нешто за четирите министерства, господине Исо, нели немаше двотретинско мнозинство, па се направи. Мицковски отиде со Дуи, најде 8 пратеници и двотретинско мнозинство за да има, за да се намножат, нели, министерството, четири министерства, требаше двотретинско мнозинство. Нели се направи? И сега може да направи Мицковски, се може, ВМРО и се може, да ти кажам, Исо, господин Исо. Те поздравувам. Се, и ти посакувам секој. Да, ви благодарам, и јас ве поздравувам. И ете, имајте го предвиди тој момент, што би било и по-добро, впрочем. Секако, политиката е клучна во ова. Утре гледате, се лобира, се застапува кој што смета дека е и во интерес ваков и онаков, но и реално што би било подобро да се одржат вонредни избори во овие три општини, да се назначат нови градоначалници, тие велам би требале повторно, би биле на избори следната година во октомври или пак да им се продолжи мандатот на овие до редовните избори октомври следната година, што би било во случај ако се усвојат овие измени на законот за локална самоуправа. Да ги усвоиме ние сега рекламите и за некоја минута две се враќаме да продолжиме. Одиме понатаму, зборуваме за утрешното гласање на измените на законот за локална самоуправа, со што би се продолжил мандатот на ВД градоначалниците. Предлагачи се ВМРО-ДПМН, вреди и знам, портпаролката на ВМРО-ДПМН Марија Митева вели дека и повикајте да се изгласа овие измени, потребно е двотретинско мнозинство и Бадентерово мнозинство. Таа смета дека со гласањето на овој закон ќе се постигнат рационални цели, ќе се намалат трошоците и така натаму, односно со други зборови ќе се продолжи мандатот на ВД градоначалниците на општините Сарај, Аеродром и Гостивар до редовните локални избори во октомври 25-та година. И јасно е дека нови вонредни избори секако би значеле и трошоци, но секако ека не е се само и во рационалност и намалувањето на трошоците, туку и во ефикасноста. Затоа ете и дискутираме дали со цел токму и особено имајќи ги предвид состојбите на општините, дали може би и вонредни избори би значеле и нешто подобро. Ако се гледа само рационално и воопшто нема градоначалници, уште порационално е. Особено имајќи ги предвид состојбите во кои се општините. Може би и би било подобро да нема, може би помалку би биле задолжени. Но токму од аспект на ефектот да се постигнат резултатите, во случајот ете и на овие три општини, токму и ако има некој кој се јавува до овие три општини, може и да зборува за состојбите во нив, па следствено на тоа ете и на ефектите кои би се добиле со утрешното гласање или не изгласување на измените. Добар ден, повелете. Ало? Поздрав, да ве слушам, добар ден. Се слушаме? Да, се слушаме, повелете.
Саат од почна да работи. Добро, пред... дајте десетина секунди, поверете, да. Ајде. Вака сега. Ова е рационално да се изгласа, но све ќе зависи од албанците, како и со во државата, они одлучуваат. Значи, рационално е да се заштедат пари на оваа сиромашна држава, која што е утепа од крадење, каде што имаме избори место во еден датум све да бидат и председателски, и локални, и овие парламентарни, оно е све расачкано. Едноставно, добро е да се донесе овој закон, но нема да се донесе. Одинат нема да го донесат, дуи нема да гласат. А инаку со да сам овката, таа првата што се јави, што викаат не плука, кај што не лижи кој што плукаш, да и кажам дека ништо нема да се промени, со да сам више никогаш нема да победи, повторно ќе победи овој што е градоначалник, така да джаве пари ќе се дадат. Но апелирам да се донесе друг закон, да не може министер да се кандидира за градоначалник и обратно. Тука ќе се заштедат пари. Овој циркус што го имаме нема да постои тогаш. Исто така, градоначалниците да се донесе закон да можат тие што го бирале да го отповикаат со одреден процент. 20%, 30% на референдум. Затоа што вака како градоначалничката што ја имаме, никој не ја сака веќе, видоа дека прави што сака, дека не е способна, или градоначалници што го заборава народот, се не можеш до нив да дојдеш обекјава брда и долини, да може да ги сменат. Вака 4 години крадат, се богатат, прават што сакат, а народот не може да ги смени. Так, добро, ви благодарам, ве поздравувам, добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, Исо. Поздрав, се слушаме, да. Па вака сега, Исо, да си го поздрав комшијава, предходникот од Татуш. Па, не се слагам со него дека градоначалничката на Скопје никој не ја сака. Мицковски највише ја сакаше. Што збореше за неја? Највише. За љубов ја стај градоначалничка да биде. Значи, некој ја сакал пак. И уште и ден денеска може некој сака пак. Е, сега, прв пат од овој битолчанецов, то мислам, разбрав дека за Тајсон, дека има три власти, дека има извршна власт, законодавна, дека има овакво власт, судска власт. Па ја не знам, ако има тие се, ако не се зависни, овој што сака Мицковски да ја смени обвинителската и судската власт. Значи, не зависи. Јас знам дека три декларативни се власти, а дека само е една власт, има извршна. И дека исти се овие две партии наши македонски. Исти интерес имаат да го пунат джебот и додека не го напунат, да, убаво не ги напунат джебоите, негде ќе си побегнат кој преходник во Мађарска или на некоја друго место, ќе си живаат и така. Вака се и Мицковски прво се во аеродром највише се плаши и ќе го изгласаат да нема избор. Мицковски се плаши не од СДСМ, кој што кажа комшијата мој, него од Левица да не избор. А ја мислам дека има локални избори во аеродром ќе изгуби од Левица. Дека до сега ВМРО ништо не покажа. Овие три месеци е катастрофа. Жива катастрофа. Ја не сум партиски определен. Сакам да ја масален премиер, сакам да ја масален председател, сакам масално судство, а не вакс. Да, ви благодарам, ве поздравувам, но добро, тие би требале, мислам, властите, извршна судска, локална, се едно, да бидат независни, да се комплементарни, секако се надополнуваат, но да се независни, така барем би требале да бидат. Се чини дека тие се по потреба, кому како му одговара да е независен, но и да е зависен. Тие би требале секако, значи, не би требале да се, како што е дел од некој производен процес. Таму имате посебни фази, тие се посебни, но се поврзани. Или медиумот исто, ако е станува збор за телевизија. Новинарот ја пишува
Веста, тој си е посебен, па оди посебно во монтажа да го монтира тоа, па оди посебно да го прочита текстот, тоа е посебно, па да го снимат посебно, па накрај спикерот да го соопшти тоа во рамки на вестите. И се е посебно кога ќе видите, а не можат едно без друго. Сите заедно го даваат производот. Те тука би требало да се посебни. Па судската да е независна, посебно да прави, затоа што ако имаме производ, резултатот од сите тие фактори, извршната власт и така натаму, таа со судската, е тогаш добиваме тоа што добиваме. Состојба на со правосудството, владење на правото и така натаму. Или се едно парламентарно гледате, практично однапред се знае. Не практично, туку особено по однос на кој од која партија се знае веќе кој ќе гласа, односно кој нема глас да гласа. И тоа до еден. И тоа и однапред и се соопштува, не знам, пратениците на таа партија нема да гласаат или ќе го подржат. А зошто се толку? Затоа се за да размислуваат поединечно, не групно да подржуваат или да не подржуваат. Но тие функционираат така во еден систем во кој не би требало. Тие не се, значи, производство, дали медиум, дали фабрика за возила, па треба се на сите да се надобрзуваат за да се добие тој производ. Туку треба независно да работат. Повелете, да. Добар ден. Поздрав, да, вие сте, повелете. Благодарам, вака. Прво, ја ми сакал, значи, да ме права бака како што права. Тоа се мере зашто. Прво, а како му одговара на ВМРО, така и ги носи законите. Зашто и порано имаме вакви случаеви, каде што, значи, не се дозволуваше да се донесе, да измени на законот. А сега му одговара, значи, да се промени законот, да нема избори, затоа што има повеќе од 6 месеци, по законот има, значи, право да се, да се прогласи, значи, наново избор на градоначалник во тие општини кои се сте, да речеме, од тие градоначалници, отише кои во министри, кои во други, во други, да речеме, кај што треба да биде, значи, и на, така му одговара и така не се. Ме и тоа, ако веќе законот некогаш е донесен, дека дека нема повеќе од 6 месеци, на, значи, треба да има избори и трие да се најнормално да се поминат. Е сега, кој ќе добие, добие, кој ќе изгуби, нека изгуби, ме и тоа, значи, сега, мене ме гуми ово, само за сега важи ово, да не се гласанци, да останат замениците до крај на мандатот. Па ако веќе сака така, тоа ќе ка остане законот за секогаш, така, значи, штом некој отиде некаде, значи, да нема гласање, да нема ништо, заменикот ќе се остане до крај и готово. А вака се испаѓа дека општините се на власта која е на власт, а не е на народот. Значи, што не е на народот, значи може тој што е на власт да се раководи со, значи, со општините, као онака како што сака. Ми се чини дека не е тоа во ред и не треба така да се дозволи. Или ќе биде под словото на закон, или никако. Благодарам и јас ве поздравувам. Добар ден, повелете. Добар ден, повелете. Реално се 10 месеци разлика, реже, вклучете ако има секако, само да не имам. Повелете, добар ден, вие сте. Поздрав до тебе. Поздрав до вас исто, повелете, да. Интересни се ви од левица, значи, тие не можат, 80 души за градоначалници, кај ќе најдат да постават? Нема толку членови. Затоа е најдобро до следните избори со СДСМ да се коалицираат и да соберат едно 4 пратеници заедно. Пошто на следните избори ВМРО 68 ќе има, и од тоа е паниката. Затоа се во паника. Почнаа проектите, почнаа криминалите да се откриваат и јасно им е што ќе се случи на следните избори. И што е поголема паниката, тоа значи подобро се работи. Како може да се потив еден ваков закон кој штеди пари? Непотребни трошоци. За па, тоа реком, 10 месеци се разлика. Дали избори до крајот на годината или октомври следната година редовни? Секој нормален, разумен човек, така они не сакаат да бидат своји... Или едно и друго. Да. Председателските, парламентарните ти текнува, исто не сакаат да бидат споени, па на крај се споија. Значи, нема тоа, не се работи овде за разумност, овде се работи за паника, за страв. Гледаат они што се случува.
Како може ти да не сакаш пари да се дадат на общините, кога парите директно преку общината најлесно доаѓаат до граѓаните? Общините се граѓаните. Ама овие знаеш како се учени? Не се учени на проекти, него парите во джеп. Е, затоа за магариња, такви некои проекцијања, некои... Е, така, директно си ги лапнат парите во джеп, да им ги стаи некои, така се научени, не се научени преку проекти. Заев кога даваше, бре, господјо, да ја кажам, даваше кеш пари два пати на Рачиново по 5000 евра. Не даваше за проекти. Знаеш колко е разлика? Бог и шеширджија. Од овие проекти народот што живе во тие обштини ќе биде бенефит. Од водовод и канализација. Ви благодарам, ве поздравувам, повелете. Добар ден. Добар ден. Ало? Повелете, вие сте, ве слушам. Добар ден, Исо. Поздрав до вас, повелете, да. Па вака, Исо, сега. Ха? Овие градоначалници што беа наместени и уште што се градоначалници. Мислите на веде градоначалниците или... Не, не, на овие обичните градоначалници. Добро. Е. Ја не видов нешто да направија тие. Аха, аха. Шо изградија Исо? Градинки, школи, реновираа нешто? Не разбирам. Не ми се јасни. И за овие 250 милиони евра со сакар Мицковски да ги даде на градоначалниците. Па тој Исо, самиот Мицковски, одбрал матуранти, деца, дечишта за градоначалници. Само тројца, четворица се повозрасни луѓе. За да може да ги лажи, да ги манипулира како што сака и тој да ги команда парите. Сакам уште две реченици, Исо. Секако имате време да поведете. Е, вака. А, за 10-те точки, завчера што ги читаше Мицковски. Така. Од 1 до 10. 10 постулати што ги рече, тој така. Тие 10 точки, две години ги кажува. Исто па исто. И ме интересира зошто кога отиде на бината, се поздрави со таа што го пречека по протокол, и за тоа што се смеа за Заев, дека раката ја ставал на срце, тој три пати ја стави раката на срце и три пати ги спои двете раци во шака и ги одвои и три пати ја стави раката на срце. Не ми се верува какви лажги со опашки, ама граѓаните не се глупави, треба Мицковски да знае дека граѓаните се гледат, гласале за него и се зафркале што гласале. А за пензионерите е посебна приказна. Им зеде сега по 5000 и сега најави има дека можна нема да има пари, дупката била празна. Сака да ги изигра и за тие 2500 во марцо треба да ги земине. Срамота. Благодарам, ве поздравувам. Интересно е и ова како тема, платформата на премиерот Мицковски, може и за тоа во некоја друга прилика, јас и се двоумев дали денеска се постави, токму околу тој аспект дуализам. Имаме нешто што конкретно тој нуди, дали не беше препознаено, нешто што има потенцијал, или пак немаше вистинска вредност, па затоа немало интерес, како и дајете, секако може и, верувам, ќе го дискутираме тоа и во идни на убаво, и што не подсетивте. Сето тоа дава една целосна слика, од која пореално можеме да дискутираме за ете овие политички состојби. Повелете, добар ден. Добар ден и убав ден. Убав ден и вам, повелете. Па, ова да ви кажем, работала, мене ми изгледа од шупне управно. Аха. Да, тоа што се работи за три општини и сега водредни избори. Па, значи, ја не знам овде како човек, како од кај напочне и што започне. Значи, во тратинско мнозинство, не знам дали ќе има, водредни избори и тоа е дали ќе има и не ли ќе има, затоа што може да се спојат со другите. Значи, не затоа викам од шупне управно овдека. Значи, како они ќе си го избалансира, значи, времето и ништо им треба, така и ќе биде. И сега во обштините што ќе се случи, знаете што е многу лошо кога некој градоначалник го напушта местото и после, како да кажам, како монархија, тоа јако го сакам, тој ќе го наместам. Значи, не може така, треба да има избори и треба да се поизбере народот, затоа што народот плаќа, народот е општина, народот е државата и треба да се почитуваат правата на народот. Значи, не да биде, за мене не е релевантно, меѓутоа, за жал кај нас се случува и, значи, треба, како многу други што рекоа, значи, ја не можам да сакам како може градоначалник да биде толку заштитен.
Значи, он е зависен од народот. Тебе народот го бира. Не знам, ова да е друга држава, ќе влезе за рано и ќе го изнесат, ако нешто не прави како што народот цака и како што би. Ал не мора све како што би, би ги утам нешто. Видите што се случи со Скопје. Ја не можам, ја сум толку разочарана да можам началничка, млада, госпоѓа, стилен, интелектуален, ценеси, до вакво дереджа да не донесе, до гјубре, до дрес, работи, не куп, да не кажувам, да не никако наплакене на данок на имот, само не знам колку посто, па што прават без сметки таму, овако блокира и зена и наплаки, значи мора палите се пукат. Кај нас само се припукува едни збунат, ние збориме други збунат, ништо на другом не се гледа, што тоа ние ништо не прават. Така, благодарам, па ете, спомнав, може би ќе има некој интересен проект од град Скопје, кој ќе биде подеднакво интересен, ете, и за владата во рамки на ете конкурсот за финансирање на општините, па и нешто конкретно да се види. Дотолку повеќе што токму и ова што спомнавте односите град Скопје се сведуваат токму на односи влада град Скопје препукување кој што обструира и така натаму од која партија и дека е тоа резултатот, но и резултатот од сето тоа е дека никој нема вина и сите се со чиста совест и мирна душа и освен што ете состојбите се такви какви што се. Повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден до вас уште еднаш. Повелете, ве слушам, да. Поздрав ти, добар. Благодарам, повелете, да. Вака, ја мислам сигурно дека ќе имаат двотретинско мнозинство. Аха. А и да нема вонредни избори во три општини. Не знам сега дали кидат парите за вонредни избори од овие 250 милиони или си обезбедат од не, не, не би смеело, барем, мислам, стриктно се наменети, да. Така, велатно да. Да, сега кај ќе ги најдат тие општините или од буџетот. Uh-huh. Мене и овие 250 милиони се огромни средства кои од народни пари, од буџетот се даваат во општините. Општините си имаат свој избор на средства. Како да создадат, како да ги планираат, овај како да ги остварат средствата. Јас една спомнав дека само Скопје има 25-26% наплатено данок на имот. Uh-huh. Зошто е тоа така? Тоа е кај сите општини. Што работат тие општини? Што им е ним цел? Собирањето данок е основно. Зошто јас да плакам, друг некој да не плака или обратно? Јасно, јасно. Според тоа, еве, конкретно, спомнати беа у дискусија градоначалници, па тие се, господа, милионери, тие имаат, нема градоначалник кој нема 2-3 стана у Скопје, нема пратеник, министер кој нема 2-3 стана у Скопје. Еве, господинот Филипче имал 5 стана. Ја си велам, дали плаќат данок на тие станови? Кој ќе го провери него? И тој не живее у 5 стана истовремено, тој живее у еден, нека биде 2 стана. Тие останалите ги издава. Зошто службиве не поведат сметка и не испитат имото дали плаќа данок, дали не плаќа башки? Да, и токму затоа од аспект на рационалност и намалувањето на трошоците, дури ако нема градоначалници, многу помалку пари тоа би ги чинело граѓаните. А предпоставам би функционирало се најмалку така, може би и подобро, затоа што службите би си го работеле своето. Градоначалниците, особено некои пак еве и практично не ги ни гледаме. И ако видиме некое штуро известување, стои подпис долу од општината, тоа некоја таа PR портпарол служба и така натаму го прави. Така да, но затоа треба да се разграничи рационалното намалувањето на трошоците и ефектот. Се се сведува повторно, особено во таа сврсисходноста, целисходноста на општините се токму да ги подобрат и да ги одржуваат условите на тие реони за кои се надлежни. И тоа е тој однос, токму пари и музика. Е, сега добро би било ако граѓаните видат и повеќе музика од пари, но секако е неприфатливо да чини нешто многу, а да нема воопшто музика, не само музика, туку елементарни услови. Повелете, добар ден. Добар ден, повелете. Да, се слушаме, повелете. Се слушаме? Да, повелете.
дали ќе има двотретинско множество или ќе нема, не знам. Затоа што не мора ни да има избори. По моје мислење. Јасно. Бидејќи се ближат сега скоро избори, зошто да се прават трошкови на ова сиромашка држава, на пример. Ако работа добро замениците градоначалници, имам нели замениците градоначалници, ако работа добро, зошто да ги менуваме луѓето? Има сега, не само црно да зборуваме, има нека опцини, добро се работи, ја потисала вода сум, да пример, шум задоволно од градоначалникот. Се работи нешто, само колку што некој градоначалник ќе речеме, вино да ние не работи, што работи, било некисто, ама и ние граѓаните лично сум се уверила и сум видела, не придонесуваме за хигиената на градот. Пред моочи се има случено, дали цигари пуши, дали бриши нешто, кантата е во близина, не оди до кантата на два чекора, го фрла пред очи, пред себе книгчето. Мислам, ако му речиш, не знаеш што човек е, тоа може да ти се заврти и физички да се пресмета. Така да треба сите заедно да придонесуваме и да гледаме Македонија да оди напред, да останат пари за многу по... многу попотребни работи, а не сега да се трошат за кратко време, ќе дојдат избори. Нека се фокусираат сите градоначалници да оди напред работата, исто и владата, да не се занимаваме сега со избори, нема ни време, и да се фокусираат на Македонија што побрзо да влезе во Европска Унија, да направиме чекори, затоа што ние сме во голема заедница треба да влеземе. Ние сме према големата заедница Европа како мравка. Не може мравка со мечка да се тепа. Некојаш битен е и компромисот. Знаеме дека сме во право ние како македонци. Так, ви благодарам. Поздрав до вас. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден, повелете, ако се слушаме. Добар ден. Или, да, ако имаме време, а немаме очигледно, стигнавме до крајот на оваа емисија и ви благодарам што заедно ја анализиравме сериозно оваа ситуација, која и релативно не, до која релативно неочекувано и дојде токму со тие трансфери при формирањето на новото владеачко мнозинство. А останува да видиме пак како ќе дискутираат утре и каква ќе биде одлуката со оглед на тоа што токму ова прашање ќе се најде на утрешната седница и ќе видиме дали ќе се усвои или не, односно дали ќе биде обезбедено тоа двотретинско мнозинство и Бадентерово, но и она што е најважно, дали ќе ги даде посакуваните резултати тоа што ќе помине. Тоа треба впрочем и да го има на ум и пред се извршната и законодавната власт кога ги носи овие одлуки. И на кратки, но и особено на долги патеки. Ви благодарам уште еднаш за вниманието и ве очекувам на долги патеки за долги и обширни теми кои допрва се пред нас. Останете со Телевизија 24. Пријатно попладне.